машката екипа она од 2004-та, 5-та, 6-та, кога беше селектор, кажа некои имења, некои туку речиси целата репрезентација, женската спомна неколку сега поединки, кои беа тогаш во 2012 во таа репрезентација, да се подсетиме и ние, да ги подсетиме и нашите. Јас можам да ги набројам сите, еве вака, од Андреева беше Тања на голот, која веќе не брани, Дијана Наумовска беше незина замена, нели? На левата страна беше Мириета Бајрамовска, сега деспотовска Зорица која игра во Турција, играше малку и во Германија, не знам сега моментов дали во која екипа е. На средината беше Билјана Црвенковска, незина замена беше Душица Георгиевска, на десната страна беше Јулијана Николич, незина замена беше Елена Георгиевска, на левата страна беше, јас само сакам да кажам, дај Боже да беше Радуловиќ, ама не беше Марија Папуџиева, незина замена беше Симона. Значи тоа беше. На кружен напаѓач беше Робертина Мечевска, Наташа Младеновска, изваредна личност. Така да имаше наши девојки, јас стално се гордевам за тоа, немавме натурализирани. Она што го имавме, со тоа работевме и направивме резултати. Никој не може да порече дека не сме направили резултати. Одлични, за тие 3,5 години изигра, мене ми е навистина жал што генерално ракометот не само во македонски рамки, во европски рамки паѓа надолу. Генерално, значи не важи за сите клубови, меѓутоа репрезентативниот се гледа дека за разлика од машкиот паѓа надолу. Во групата на тоа европско првенство, кажа, бевме со 3 репрезентации кои на крајот заврши од првото до четвртото место. И сега ти како селектор како успеваше пред надпреварите, еве да ги мотивираш против една Франција, против една Данска, Норвешка. Тоа е многу интересно вака и од педагошки аспект да ни го кажеш, зашто си професор на факултетот, па сега девојките дали те слушаат и викаат, сега тренерот толку верува во нас, кога ни вели дека можеме да се носиме и така. Добро, европските првенства се нешто организирано. Вие имате тамо по цел ден со нив, од презентации на CD до цртате, тренирате, разговарате. Меѓутоа, ќе го кажам, ова го замолувам председателот на тогашниот председател на Раковна федерација, господин Михајловски. Михајло, дојди викам да им кажеш нешто, пред Данска играме. Дојди викам, све пробуваме, имаме психолог имаме тогаш, све пробуваме, некако не ми личи дека се баш добро расположени. Што да им кажам? Влези, кажи нешто, измотивирај ги. Ти иде Михајло, влага во кабина и како сте девојки? Добри, чуто оние ритуали нивни што си ги имаат, си ги средуваат. Да ви кажам, вика, ако Данска игра 30% послабо тоа што знае, а ние играме 30% од тоа што сме, може да ги добиеме, вика. Ајде со среќа нека вие. Ја вака застана го гледам и вика, што да им кажам друго, да сме чори гледаме, вика. Така да, пробуваме на разни начини. Тоа се врни спортисти, тука нив не морате нон-стоп да ги подсетувате. Они знаат што ги чека, знаат дека е тоа европско првенство, играле сите и лиги шампиони и така натаму. И тоа, јас имам некој систем од да им го тренам вниманието, за сосема 30 работа да правиме. Дури мало на состаноци кога се подготвуваме за надпревар, ја ќе земам со фломастерот на таблата и им цртам правила за ракомет. Или ги испрашувам, нели она условно ги испрашувам, дали некој од вас знае како се црта ракометно игралиште. Или колку е тешка топката за која играте. Едноставно да се оттргнеме од тоа вниманието од надпреварот, тоа нон-стоп го знаеме, го гледаме 1000 пати и во соба, сите имаат нели лаптопови, тоа е мода, ги гледаат надпреварите во соба, ги гледаат заедно со вас. А ова цртањето имаше ефект некој или па си велат тренерот ни е професор, па сега ајде, не испитува. Не испитува, баш не испитува, ајде каже ти. Добро, тоа ни знаат дека е повеќе, уште да им го тренам вниманието. Има разни начини, некој веројатно во нешто сум успеал, веројатно во нешто не. И тоа обврска ни е на тренерот, секојаш му е обврска да процени во кој момент што треба да направи. Зашто јас велам? Многу е лесно да дојдете вие, да кажете ти почнуваш, игрете или да имате 16 добри играчи. Кој тренер не сака така? А не, вие надпреварот тече,
nešto ne odi, se vrtite na klupa, gledate, nema koga da stavite. Повторно се вртите, да не некој нов дошол, не дошол, тие се. И така да е проблем. Секој тренер сака да имаше, као сега што имаат и мажите и жените во Вардар. Значи, тоа е причината и сега што еве неаме баш силна женска репрезентација, тоа осипување и тоа што немаат конкуренција. Еве Вардар, например, ракометарки со македонски пасош има малку, значи не може да се искористат Илич, да се искористат во репрезентацијата, а од друга страна па Европа и светот говори у Скопје, Македонија има тим што учествува во Final Four. Еве годинава, дај Боже, во тој Final Four и да успееме да бидеме и први и шампиони и да се подсетиме на оние времења од 2002 година кога Кометал беше. Доки сега бев во Словенија на некое предавање. И тамо разговараме, седиме и луѓе се одушевени, ние во Македонија колку имаме квалитетен ракомет. Јас се смешкам, ми прија за прв пат не се осеќаш инфериорен, да докажеш нешто. Како да им кажам дека ние всушност и немаме ракомет. Едва ние една супер лига не можеме да составиме доволен број на екипи. Меѓутоа Вардар го подигна тоа ниво на европско и веќе во Европа гледаат сосема со други очи кон нас. Затоа ние треба да искористиме оваа шанса, не само Вардар, Вардар е тој што води, меѓутоа сите други екипи ни цела држава да бидејќи има респект кон Македонија како раковетна нација, врз база на сите овие резултати до сега што се постигнати, и треба тој момент да се искористи за да одиме натаму. Уште малку би се задржал за твојата селекторска и тренерска работа, после ќе поминеме малку и нова што ти е струка, професорската работа да ја обработиме, зашто имаш 2-13, колку што знам, трудови стручни за раковетот и повеќе кои шетали и на семинари надвор од нашата држава. Да ни кажеш во моментите кога помислуваше дека веќе завршуваш како тренер, дали во истиот момент не помислуваше дека утре може пак ќе се вратиш тука покрај теренот? Ма сигурно и ден денеска брзо беше, пред некој ден разговарав, многу ми фали теренот. Еве, не сум веќе внатре, мада секој ден сум јас, тоа ми е работата, секој ден пробувам нови тренинзи, пробувам нови вежби, тоа го живеам јас. Секако дека размислувам и посакувам. И тоа објективно во моментов немате во Македонија место каде да работите. Постои само Вардар, Металург и тука сега завршуваме. И тоа еве, зашто велам оваа година е веќе Пелистер добар, веќе работник се појави, што за наша радост е клуб кој... Да, конкуренција во Битола, два клуба, но не само во Битола, Тутунски. Конкуренција на сите ќе им стане полека. Сериозен спонзор, сериозна работа, тоа е одлично. Тутунски веќе градот финансира, Велес слушам дека ќе бе, така да се надевам дека ќе има место за работа. Не можам јас без ракометот, не можам, иако кажавте оној стручно научен дел е едно, тренерската работа е сосема друго. Сакам, посакувам, ќе видиме, времето ќе покаже дали ќе се оствари тоа. Сигурно ќе се оствари и тоа сака веројатно време. Како тренер, значи, последни надпревари ти беа оние на медитеранските игри Во Мерсин, да. Во Мерсин, па на некој начин влегуваш и во историјата на раковетниот спорт, како човек што ја водел репрезентацијата на тие медитерански игри, на кои што првпат Македонија настапи самостојно во минатото, додека бевме Југославија, учествувавме на медитеранските игри, но не како Македонија, туку под знамето на Југославија. Ова беше прв настап наш и благодарејќи токму на ангажманите на Македонскиот олимписки комитет и посебно председателот Тупурковски, успеавме некако да влеземе и ние во тој медитерански надпревар, да речеме, иако не сме на Медитеранот. Добро, вака, гледано доваѓаме. Сепак, ако погледнеме онаа границата од порано, тука сме. Да.
И Левтер Боскос тоа ќе го каже, нели дека излегуваме на Медитеранот. На Медитеранот. Од која сакаме страна излегуваме? Сега одиме на оној професорскиот дел од твојата работа. Кажи ми какво е интересирањето кај младите, посебно студентите за ракометот, дали веќе е создадена една генерација која може утре, доколку се создадат услови по градовите во Македонија, да се вклучат и да почнат да работаат со тие клубови, да се создаде еден масовен квалитет, би рекол. Ајде вака да го започнеме муабетот. Во склоп на мојата работа на факултетот, Ракометната федерација, од кога дојде господинот Мукаетов на нејзино чело, стана член на Рим конвенцијата. Тоа е конвенција нешто слично на фудбалот со тренерите. И овој центарот за едукација, апсолутно, кај што е твојот колега Марковски. Да. Кој морам да кажам дека премногу ми помогна околу целата оваа работа. Со останување на членот на таа Рим конвенција ние полноправна членка станавме 2014 и оформиме Центар за едукација на тренери, на кој сум јас раководител. И можам со гордост, затоа го напоменав пред да кажам за моите официјално службени работи, јас го водам тој центар исклучително професионално. Значи, започваме со комплетна едукација на сите тренери во Македонија. Се разбира, во самиот почеток имаме доста проблеми, вие треба да ги убедите оние постари тренери дека мора да дојде на едукација, зарем јас ќе се едуцирам, зарем сега мене на овие години. И полека комплетно ја легнавме целата работа. Вие издавате и лиценци? Издаваме исклучиво Ракометна федерација или Сдруженијето на ракометни тренери на Македонија издава лиценца. И се уште не сме дошли до тоа трето ниво на лиценца, меѓутоа имаме тие привремени лиценци, каде што можам со гордост да кажам дека за прв пат оваа година немаме нелиценциран тренер. Значи, кога ме прашува во почеток колку тренери имате ви во Македонија, па викав некаде меѓу 70, 60, така натаму. Спадна, сега во моментот имаме над 230. Се разбира во сите категории. 240 и нешто. Сите тие полека го поминуваат тој процес на едукација. Веќе од... До сега колку минале вака, некоја бројка имаме? Па имаме бројка некаде околу 190 минале низ почетната, кој дошол до втора категорија, сега веќе во ноември почуваме со тоа трета категорија, највисокото ниво, и постои под европската капа е тоа, све е под европска капа, меѓутоа мастер коуч дипломата, тоа е ко пролиценца што ја дава фудбалската федерација. Пролиценца што ја дава кај што може да биде тренер во секој клуб во Европа. Исто и ние ги даваме дипломите кои ги доделуваме и за најниската категорија ја доделуваме на македонски и на англиски, за да утре ако сака да работи некој во странство со млади категории, ја има таа почетна диплома и сите како што почнуваа прво се бунеа, се љутеа, како што почнуваа да доаѓаат на оваа работа, сватија дека не може без да се чуе нешто ново. Ние буквално, јас по себе гледам, сериозно се подготвувам за секое предавање кое треба да го одржам на овие тренери. И мислам дека сака малку време да помине, таа Рим конвенција од 1999 е. Значи, ние тачно 15 години касниме позади сите. Беме последна членка која 2014 стана член на Рим конвенцијата во Европа. Уште не е Косово и не е Албанија. Да. А какво е интересирањето кај младите тренери за посетување Тоа што посебно радува е одлично. Тие семинари, курсеви. Одлично е, доаѓа на тие модули. Веќе ви кажав, од декември почнуваме ние да ги посетуваме градовите низ Македонија, каде што покрај оној дел тренинг, предавање, едукација, ќе има дневни прикази на тренинзи, не со цел да ние да ги оценуваме, со цел да помогнеме да се развие тренерскиот кадар во Македонија. Како изгледа тој едукативен центар, бидејќи ти си тамо главниот, па сега како е таа целокупната организација, веројатно ќе ги интересира и нашите гледачи? Базата на едукативниот центар е во Дојран. Мада сега последните неколку пати сме ради ситуацијата со избеглиците, таму има доста полиција во Дојран, немаме место, сме и во Мавро, меѓутоа базата е во Дојран и сите тренери
треба да пројдат 3 нивоа на едукација. Значи, ние ги крстиме као модули, и доваѓаат, првиот модул е 60 часа, каде што мора да ги ослушаат и теоретски, и практичен дел, и така се зголемуваат часовите до третиот модул. Ние ви кажав, стигнали сме до третиот, сега ќе почнеме да го одржуваме. А колку тамо се предавачи, стручни лица се тоа сега ви вклучени? го кажам, значи универзитетски професори исклучиво. Еве, јас сум тамо е Владко Неделковски, доцент на факултетот за физичка култура, предавач по ракомет исто, Михајло Силјанов, магистар од Битола, не знам, психологија, Ленче Алексовска, сегашниот актуелен декан на факултетот за физичка култура, Ванчо Попетровски, професор на факултетот за физичка култура, Јован Јовановски, професор исто на факултетот, Вуксановиќ, Радич Зоран, Никовски Горан, све професори од факултетот за Значи, физичка култура. десетина професори сте вклучени Исклучиво. тамо во буката во таа тренериве. едукација. И Значи, младите, и тие постарите тренери. Тие Апсолутно. треба нешто ново Често да чуат. пати ја на почнување на тие едукации им кажува, можеби најмалку од све ќе чуете за ракометот. Не е баш така, али еве вие морате како тренери да чуете све. Не значи ако слушате медицина, дека вие треба да станете доктори. Меѓутоа, кога имате информација да многу полесно знаете каде да побарате помош за било што ве интересира. Така да сега за сега тоа функционира безпрекорно. Еве, можам да се пофалам дека имаме веќе во нашиот центар 5 тренери од Косово, имаме 20 од Црна Гора, имаме најава на уште 3 од Србија. Значи, отворен е тој центар Отворен е и за центарот стручни лица што се заинтересирани да напредуваат и од другите земји. И од другите земји, И таа лиценца им важи нормално сигурно, за цела секаде во Европа. Европа. Секаде во Европа важи. Бидејќи влезени сте во тој систем на исто ракометната ова што го федерација кажаме, европска, како што е Во фудбалот во Па само тие две УЕФА. федерации, УЕФА и ЕХФ го имаат на овој начин организирано. Младиве што доаѓаат на факултетот, сега, каков околу е факултетот- дивниот интерес за ракометот? Факултетот има две насоки, нели? Насока за физичко воспитување и насока за спорт. Па интересот е доста. Оваа година запишаме, државата ни дозволи поголем број. Немаме никаков проблем околу уписот. Младите сакаат, спортот го сакаат. Со оглед на тоа и дека сега и условите многу се подобрија за работа. Ја стално викам, ако не може да се заposlите, земете си на табла, напишете, вршам физички подготовки, седнете на кеј, секогаш ќе стане некој кој сака да му помогнете да рекреира, да ослабе да некој ослабе, да ојача и така И за натаму. здравјето. И секогаш има работа. Овие што се во насока да спорт за тренери, тие посебно во клубовите, гледате сега, веќе нема клуби кои што нема младински, кадетски, пионерски школи, се отворија доста школи приватни во држава. Тоа е она позитивното што треба да дојдат ракометари, да се разбира, сака време. Има доста студенти што се решаваат да го имаат завршиот оној дипломски испит токму во твојот спорт, во ракометот. Па еве сега ќе Па ви тоа кажам, ќе говори и за интересирањето меѓу нив. ајде од последните ќе ви тргнам кои дипломирале кај мене на спорт, тоа е Зоран Петковски, Аце Станковски. Ајде, Валентина Радулович. репрезентативците. Да, не ви ги спомнувам. Кирил Лазаров е исто така на факултетот за физичка култура. Како не ми текне во моментов? Ги има доста. А овие студенти што не се ракометари, исто и меѓу нив. Да, има заинтересирани, има и често пати им велам, ако во овој период го засакате ракометот, почнете да работите. Тука сме за помош, тука сме за да ви упатиме што е правилно, што е грешно. Сигурно ќе успеете. Има заинтересирани кои не биле ракометари, па и играат, на часовите играат, па интересен им е ракометот, па сакаат да се бават, некои сакаат и суди да станат, така да интересот е огромен. И на крајот уште едно прашање. Теголицка тренерската работа, ќе те видиме ли наскоро на терен? Најискрено и со душа и со срце сакам да бидам на тренер, иако сега имам функција дедо, сум троен дедо, така да имам функција тука малце повеќе, али многу сакам да се вратам, се разбира не секаде и не на секоја функција. Годините позади мене тоа ме обврзуваат на тоа. Искрено се надевам и очекувам дека
Дедо Гино може да застане повторно покрај аут линијата. И то со посебно задоволство. А од семејството сега на крајот, тоа е вообичаено прашање. Колку сте? Не има многу. На брзина станавме многу. Ама тоа е убаво, весело. Тоа не да е убаво, тоа е смисълот на животот. Што значи тоа многу? Сопруга, понатаму? Сопруга, 2 ќерки, од поголемата ќерка доби внук, кој има скоро 5 месеци, од помалата ќерка близнаци, кој има 2 месеци, све се случи тоа Значи, во некој период од 4 месеци, така да е многу нима се, ни се зголеми фамилијата. Стефан, Ведран и Надја. Значи, дома имате весела детска градинка. О, и така. Плачат или... Плачат као дедо им исто. Добро, Гино, благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше нашата спортска легенда, Гино Стрезовски, познат човек во ракометниот свет.